Правото на платен годишен одмор е уставно загарантирано право и е неопходно истиот да се искористи во текот на годината. Според Законот за работни односи, ланскиот одмор е потребно да се искористи до 30 јуни и е законска обврска за секој вработен. Но колку законите се практикуваат во реалноста? Дозволуваат ли работодавачите искористување на целиот одмор за вработените? Според анкетата на граѓани во Штип, велат дека имаат се уште лански одмор, и се надеваа дека истиот ќе го искористат до крајот на месецот. Кои го дадат, ќе го искористат, ако не? Не, не е искористен. А ќе го искористите? Ќе искористим. Ланскиот одмор не сум го завршил, имам още 5 дена. Ќе го искористите? Ќе го користам. У средината на месец. Да. Тоа ли се? Мораш ли да се искористи? Па не. Граѓаните за Имнет телевизија додаваат дека покрај стариот одмор во новиот некои ќе имаат можност да патуваат надвор од границите на државата, а други пак ќе го користат во есенскиот период за да ги завршат домашните обврски. Со други мисли сме ние. Јас ќе одам, да. 31-ви таму крај август. Некаде тука на почетокот околу Солун. Новиот не користам ја летно време одмор, ути имам проблем со сонцето, е зимото повише. Зимото, есента, користам, касното. У ноември. Кој како е навикнат? Некој, ако сака, може да иде меѓу тоа, некој се задуже, некој не ќе се задуже, па не оде и така. Па тука негде охрт, махрт. Дали излевате од държава? Да. Претежно зимото. Докупо оних Србија на тонава. Согласно законот, вработените ги следува најмалку 20 дена годишен одмор или максимални 26 дена. Во обзир се зема и стажот на вработениот.